Европскиот парламент ја усвои резолуцијата на словенечкиот европратеник Иво Вајгл по извештајот за Република Македонија изготвена од Европската комисија во 2016. Штом се постигне видлив прогрес во примената на договорот од Пржино и идните реформски приоритети, Европскиот парламент ќе поддржи отворање на пристапните разговори со Европската унија, се вели во документот. Втор ден блокади во Валандовскиот крај поради одолговлекувањето на свикување на итна седница на која Советот треба да одлучува за распишување на референдум за рудникот Казандол. Валандовчани денеска ги проширија блокадите на две клучки, Валандово Пирава Брајковци и Валандово Струмица Дојран, и добија поддршка од жителите на Богданци, каде пред неколку дена мнозинството граѓани изгласа против изградба на рудникот во нивната околина. Потрагата по преживеани исчезнати во огнената катастрофа во британскиот главен град продолжува со голем интензитет. Во пожар во една повеќекатница во западен Лондон загинаа најмалку шест лица, над 50 се повредени, а во зградата која што се уште гори има заробени луѓе. Поради пожарот одложено е формирањето на новата британска влада.